се докажа дека и европејците лажат. Со тоа, нормално, паѓа тој морал кај луѓето и доаѓа до евроскептицизам, така да не знам, мислам дека многу ќе се намали. Ќе влијае многу психолошки кај народот, дека ние не припаѓаме на тој свет, со тоа што нашиот морал е паднат. Лошо ќе се одрази. И соседите нема да не, вака што, нели, не ценат, уште више нема да не ценат. I think it's really pity. Кај мене нема разочарано, затоа што го очекував тоа. Европа е тоа. Меркел вели едно, овој вели друго, а у суштина и двата исто. Датумот за преговори не е ништо. И ја мислам дека требаше да го даде Европа, оти тоа не значи влегување во Европска унија. Допрва треба да се исполнуваат сите тие мерки што треба да ги превземеме. Катастрофа. Се што имаше се даде, се исполнија, а уцени колку сакате. Ова е катастрофа. Неозбилна ствар. Каква? Која Европа? Кој критериум? Кој кредибилитет е таа Европа? Што е таа? И без нив, и со нив, исто. Како било, така ќе биде. Ќе се одрази, да, на економски план, ќе има притисоци од други страни. Меѓутоа, тоа е комплексно прашање, нека го решаваат. Ние како народ, како нација, како Македонци, ќе бидеме оштетени у секој случај како и до сега.